Hello to everyone. I hope you're doing and feeling okay learning at home. Let's start learning English together again. Да се подготвиме, айде заедно да го почнеме часот по англиски. Подгответе се, денеска ќе ви се потребни приборот и училишната тетрадка. Учебникот моментално нема да ни е потребен за овој час. Ке погледнеме на почетокот една активност која што ни се вика Magic Monkey. Да видиме овој Magic Monkey, односно ова магично мајмунче што ни вели. Follow the monkey's instructions and think of a number. Magic Monkey will guess the number. How does he do it? Ова магично мајмунче ни вели дека ќе ни даде неколку насоки, ќе треба да замислиме некој број и на крај магичниот мајмун, магичното мајмунче ќе ни го погоди тој наш замислен број. Како ќе го направи тоа? Тој си знае. Ајде да видиме. Прво ќе одиме со дадениот пример, па еднаш ќе пробаме и со наш пример, да видиме што ни се бара. Think of a number with two digits. Да си замислиме број во главата со две цифри. For example, 43. Например, 43. Сега тој ќе го замислиме, после ќе пробаме со друг. Now add the two numbers together. Сега додадете ги двата броја, односно двете цифри. For example, 4 plus 3. Оригиналниот број ни беше 43. 4 plus 3 е еднакво на 7. Го памтиме сега и 43 и 7. Ги памтиме тие два броја. Next, subtract the new number from your original number. Сега одземете го новиот број од оригиналниот број. Оригиналниот ни беше 43, минус 7 добиваме 36. Finally, look at the symbol next to your number. Значи, бројот ни беше 36 сега што го добивме и до него ќе видиме сега еден символ. Го бараме 36, еве го 36, до него стои символот на cat. Сега да видиме дали мајмунчето ќе ни го погоди бројот, односно символот што стои до него. Yes, the answer is a cat. Who knows how the monkey does that? Ајде да пробаме сега со наш број. Јас ќе пробам еве со мој, вие можете со свој. Да речеме, ќе замислам број нека биде 13. Now add the two numbers. Значи сега треба да ги додадам двата броја. 1 плюс 3 е еднакво на 4. Значи ќе памтам 13 и 4. Next, subtract the new number from your original number. Значи го одземам од оригиналниот број, новиот број го одземам. Тоа ќе биде 13 минус 4 ќе биде еднакво на 9. Finally, look at the symbol. Значи, до деветката ќе треба да видам кој символ ми стои. Евеа деветката, значи тука е некој вид на мравка, веројатно, an ant. Ајде видиме дали мајмунчето ќе ми го погоди символот. И ми го погоди. Значи, на вистина ова мајмунче веројатно има некоја магична способност. Ако ви се допадна оваа вежба, еве како може да ја најдете и дома да си ја поиграте. Значи, ова е онлайн гейм, игра на интернет, се вика Magic Monkey. Ќе ви кажам два начина на кои може да ја најдете. Значи, ако го запрете видеото и си го напишете овој линк, па потоа го напишете на Google, ќе ви излезе директно вежбата. Значи, сега што ја погледнавме, еве ќе ви го прочитам. Значи, ви го читам затоа што треба да се обрне внимание никаде да не се остави празно место, каде има голема буква со голема, мала со мала и така натаму. Значи, имаме HTTPS, ќе го прочитам малко на македонски. HTTPS, две точки, две коси црти, тука немаме празно место, значи, ако делува така. bit.lu, коса црта, 3, f, големо a, 9, големо a, големо w и мала буква p. Значи, јас можам да го ископирам, но вие треба внимателно да го препишете. Еве ќе се обидам на Google, значи горе директно ќе го пастирам.
и ќе ме однесе до вежбата, но исто така има и друга опција како можете да го најдете, ви ја напишав и тука. Ако напишете Learn English Kids, односно сајтот на кој што ја играта, значи ќе одам на Google, ќе напишам Learn English Kids, ќе ми го дајде сајтот на Британскиот совет, British Council, ќе кликнам овде. Значи ова е малку по долгиот чекор, инако на истиот начин може да ја најдете вежбата. И овде како пребарувачот, ќе напишам Magic Monkey, кога ќе кликнам на Enter, вежбата ми е малку подолу. Еве, Magic Monkey, кликам тука, кликам на старт и ќе се доведам до истата страница. Значи, вие може да си одберете, ако ви е интересна вежбата, сами да ја најдете на овој или на оној начин, односно со линкот или пак преку Google, како што ви покажав сега. И сега, зошто го почнавме часот со ваква игра? Затоа што денес ќе се посветиме, и може веќе во училишната да запишеме, наслов Schoolwork, и ќе обработиме содржина numbers од 0 до 100. Броеви од 0 до 100. Ние нема да ги пишуваме сите броеви, затоа што се многу. Туку ќе ги објасниме главните правила на броевите, кои што, ако ги знаеме, значи, ако ги знаеме тие главни правила, ќе можеме да ги напишеме броевите до 100 без проблем, и исто така и многу повеќе од 100. Значи, десетките, единиците во рамките на броевите од 0 до 100 имаат посебни правила во англискиот јазик во однос на пишувањето, па ќе ги објасниме накратко нив, за да можеме полесно да ги совладаме и усно, и писмено. Но најпрво, јас ви ги напишав броевите до 10, тука. Можете да го запрете видеото, да ги препишете, или пак знам дека веќе ги знаеме, сме ги учеле, можеме да ги да си ги запишеме прво, па да си ги провериме од самата вежба. А од 11 натаму, откако ова ќе го напишете, ќе одиме заедно да ги објасниме правилата. Можеме и заедно овдека да ги прочитаме. Нулата има два начина на изговор. Zero and O. O најчесто се кажува за нулата, затоа што личи на буквата O во англискиот јазик. Така што нулата има два збора. Понатаму можеме да ги прочитаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Значи, со основните броеви, особено од 1 до 9, ако овие броеви ги знаеме и ги научиме убаво правилата за како се опишуваат десетките во англискиот јазик, ќе можеме да напишеме речиси секој број што постои. Ајде, ќе одиме сега заедно од 11. Ќе пишувам јас. 11-ката ја викаме 11. Значи, ќе внимаваме на изговорот, не 11, туку и, поради првата буква која што не се вика на англиски и, го читаме и бројот 11. Па одиме 12. Кога ќе го запишеме 12, ќе ставиме една звездичка да истакнеме правило. Од 13 до 19 броевите во англискиот јазик ќе запишеме вака. Ќе ставиме три точки, ќе кажам зошто ставаме три точки, ќе ставиме едно плусче. И еден дел од зборот, значи ова е завршетокот на зборот на броевите од 13 до 19, тој завршетокот го читаме како teen. И кога ќе го слушнеме teen во изговорот на броевите, знаеме дека се работи за броеви од 13 до 19. И сега, на трите точки, всушност, тука најчесто ставаме број од 3 до 9. Значи, ако овие ги знаеме броеви, ги пишуваме и ги додаваме на, односно потоа на нив им додаваме teen. И го читаме
бројот со нагласок на делот teen. Значи, ке речеме, например, 17, 19. И нема да се двоумиме, значи, дали е, да речеме, 13, 14 или 30, 40, затоа што бројвите од 13 до 19 завршуваат на «н» се слуша на крај буква. Значи, на тоа «teen», «н» то, да го истакнеме добро, ќе кажам зашто е битно тој глас «н» да се слуша, затоа што кај десетките пак завршуваат многу слично, меѓутоа не на таа буква. Е, сега, одиме со... и ги напишеме, значи, овие броеви од 13 до 19. Меѓутоа, тука ќе забележиме кај 13-ката дека имаме овде дека 3, ама нема да биде вака, 3 па teen, туку малку бројот се менува и е 13. И ќе нагласам 13. То teen да го нагласам добро треба. Одиме понатаму. Добре, овдека не ни мора цртичка всушност, ќе продолжиме како горе. 14. Значи имаме 4 и teen. Понатаму. Кај 15-ката. Гледаме овдека дека ни е 5. 15, вака нема да го напишеме, значи нема да напишеме 15. Туку, како што беше случајот со 13, така и кај 5 се менува во 15. Следните броеви се без промена. Имаме 6, 16, 17, 17. Понатаму. И сега. Погледнете овдека. Значи 8, горе ќе се вратам кај 8, завршува на буквата T одека. Овој дел од зборот teen исто ми почнува на буквата T. За јас 18 да не го напишам вака со две букви T овдека, значи од 8 едната буква се изоставува и добиваме 18 само со една буква T. Значи, ако сакаме, можеме и да ги подцртаме броевите 13, 15 и 18. Тие ни се броеви кои што малку во формирањето, значи, се видоизменуваат. Овие останатите 14, 16, 17, тие си се обичен број, значи, само на нив се додава teen. Овие броеви се познати, односно се поврзани со зборот teenager, односно ние нели си го викаме личност на возраст од 13 до 19 години е всушност teenager и доаѓа, тој збор доаѓа од завршетокот на овие зборови teen, значи кога ќе слушнеме teenager дека некој е, тоа е млада личност, машка или женска на возраст од 13 до 19 години. Е сега, слично правило за десетките. Знам да големината ми беше 26, да ја ставам исто. За десетките од 20 до 90 има слично правило како од 13 до 19. Значи, ставаме вака. Три точки, тука значи дека треба некој број да ставиме. И на десетките, на крајот, им го додаваме завршетокот, се чита T. Односно, буквите T and Y. Значи, овдека ако додававме teen и рековме ова нато да го нагласиме, овдека во изговорот завршува на и се слуша. Па ќе добиеме 20, 30, 40, 50. Еве да споредиме, например, 15 and 50 за 50. Значи, ако јас тоа нато не го нагласам овдека добро и кај 50 ми завршува, значи, на 50 на и гласот, можам многу да ги помешам овие два броја, затоа што изговорот е многу битен, значи, да се разликуваат 15 од 50, 16 од 60 и така натаму.
сега, ќе одиме со пишување само на десетките. Значи, 20, пишуваме 20, значи нема да ни биде 20, вака, не, вака е неточно, значи ќе ни биде 20. Можеме да го подвлечеме овој број, затоа што не ни е исто дека како двојката. Значи, тоа што ни е различно, го подлекуваме 20. Рековме кај 30-ката е истиот случај и со 13-ката. Па нема да биде 30, вака. Туку ќе биде 30. Британците го викаат 30. Американците повеќе завршува нивниот изговор на Д, па ќе речат 30. 20, некогаш дури ова тато го испуштаат, па ќе речат 20. 30 се слуша Д. Меѓутоа, има разни начини на изговор. 30, 30, 20, 20. Значи, како и да го изговориме, битно да е правилно, нели? Исто така, треба и ова да го подлечеме. Рековме кога има промена. 40-ката. 4 беше вака. Додаваме две букви на крај, меѓутоа и овде кај овој број, еве ја четворката, значи, ја пишуваме вака, кај овој број се изоставува буквата U, оваа трета буква, и го пишуваме 40 вака. Значи, некако вака што го напишав, туку без оваа буква, подлекуваме и тука. И тука треба да запамтиме дека имаме промена. Кај десетките, на вистина, значи, има работи што треба да се помнат. Вака нема да биде 50-ката, нема да биде 50, туку како што беше 15, и тука ќе биде 50. Ќе го подлечам и ова. И ова треба да го запомнам. Е, сега кај 60, нема измена. Пишуваме 6 и T, 60. Исто и кај 70-ката. 70, 70. Кај 80-ката е истиот случај што и со 18-ката. Значи, имам 8, го пишувам основниот број. Треба да му додадам TY на крај овие две букви. Ако ги додадам, ќе биде со двојна буква T. Значи, за да не биде вака, едната од 8 ќе ја избришам и ќе биде 80. Го подлеквам дека е различен. И кај 90-ката имаме 90. 90, немаме измена во овој број. Имаме обичен број и додадениот дел, за да оформиме 90. Можеме да ставиме една звездичка повторно, кај стотката, затоа што таа си е свој посебен број. Пак имаме А, или ќе ставиме коса црта 1, сме кажали до сега дека А, зборот А, има исто значење со бројот 1. Значи, дали јас ќе кажам А или 1 е едното исто. Зборот за стотка е 100. Значи, ќе кажам или 100 или 100. Тоа е едното исто. Ако сакам да го зголемам, да ја зголемам стотката, еве ќе кажам уште за 200-ка, да, односно кај нас би рекле 200, само напред ќе променам 2, значи A или 1 ќе го сменам во бројот кој што ми е потребен и ќе додадам 100, 200. Е, сега, ни останува уште да видиме како се пишуваат броевите од 20 нагоре. Значи, нема сите, неколку примери и со тоа ќе завршиме со броевите. Например, имаме број 21. Ако ги знаеме броевите од 1 до 9 и десетките, сега горе што ги објаснивме, значи, ќе можеме да го напишеме секој број од 21 нагоре. Па пишуваме
20, цртичка 1. Само ги спојуваме. Меѓутоа, зошто овдека стои цртичка? Затоа што, ако стоеше вака, без цртичка, но некош ќе се сретнат учениците, значи и без цртичка, меѓутоа не е правилно така. Правилно е со цртичка, затоа што ако немаме овде цртичка, тогаш ќе бидат два посебни броја. Посебно 20, посебно 1. Вака со цртичка означува дека се работи за еден број, 21. Цртичката кај нас се преведува како и. 21. Меѓутоа на англиски читаме 21, не велиме 20 and 1. Еве, уште неколку десетки, на пример, еве ќе земам 35. Па како ќе биде? 30, цртичка, 5. Еве ќе земам 40-ката. Ајде некој, еве 47 нека биде. Па ќе напишам 40, ќе внимам овде дека е 40, значи ја нема третата буква. 47. Еве уште еден. Добро, нека биде 99. Па ќе биде 99. И така натаму. Значи, ова се генералните правила за броевите до 100. Ако ги знаеме броевите од 1 до 9, добро. Понатаму, што објаснивме тука, од 13 до 19, ако ги знаеме добро овие примери, како завршуваат тие броеви, и ако сме свесни како завршуваат десетките, од 20 до 90, значи на овие две букви, T and Y, стотката ни е посебен број, 100, лесно е за памтење, тогаш ќе можеме и лесно да ги напишеме броевите од 21 нагоре. Е сега, секако сето ова е потребно, нели, малку време да помине за да ни се ни легнат, нели, зборовите, односно правилата во глава. Меѓутоа, можете оваа активност да ја, сега што ќе ја кажам, да ја спроведете сега, да се напише, или пак на крајот, во текот на неделата, значи кога ќе сте сигурни дека можете тоа да го направите. Значи би сакала да направим еден краток диктат. Ќе напишеме dictation. Ајде, ќе го испишам број да не ни пречи. Пишуваме dictation, наслов numbers од 0 до 100. И само ќе издиктирам сега 10 броеви измешани од 0 до 100, значи било кои броеви. И ќе треба да ги запишеме исто како горе, значи бројка, цртичка, збор. Бројка, цртичка, збор. Може да ги направите најпрво, например, да се напишат броевите, како што би ги диктирала, например, и така натаму. А потоа, откако ќе ги напишете броевите, нели да ги допишете и со зборови. Јас само бројевите ќе ги кажам усно. А како ќе ги запишете вие, значи оставам на вас да се обидете да видите дали можете. Меѓутоа, секако ова вежба, рековме, може да се запише и најнакрај од целиот час. Откако ќе го вратите, нели, видеото напред-назад. Ајде, одиме со диктирање. Значи, ќе ги повторам сите броеви по два пати. Првиот број. 3. 3. Втор број. 13. 13. Понатаму. 18. 18. Следен. 31, 31, 87, 87, 65, 65, 40,
40, a ili 100, a kosa crta 100, ušte dva, 52, 52, i posljednjot 77, 77. Ki ги повторам уште еднаш сите, па потоа може да се обидете, значи да си ги напишете и со зборови. Броевите беа 3, 13, 18, 31, 87, 65, 40, a или 100, 52, and 77. Ете, така може да се провериме. Значи, секако може понатаму и вие самите да ги проверите броевите, дали сметате дека точно сте ги напишале. Кога би ги вежбале броевите, јас ви препорачувам, значи, да ги вежбате броевите исто така и на глас. Например, може да си зададете некоја десетка по собствена желба. Да речеме, ќе одберам десетка од 40 до 50, па ќе си бројам 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 and 50. Така можам да си задавам, значи, повеќе десетки, да си се тестирам во броењето. Не мора да биде стрикно од 0 до 100 дека морам да бројам, или пак можам да си набројувам предмети од околината и едноставно да бројам нели до бескрај. А веќе ако броиме и над 100, секако само додаваме плюс уште еден. 101, 102, 126. Значи зависи за колкава бројка се работи. Добро. Ќе се префрлиме на сајтот Agenda Web, што и предходно сме го користеле за разни вежби, малку ќе зголемам. Значи, ако одите на Google, на Mozilla, на седно на било кој пребарувач, значи запишете Numbers. Ова е дополнителна вежба, ако имате желба, значи малку да го проширите знаењето. Ќе запишете Numbers од 0 до 100, го пишуваме Agenda Web и првиот линк што ќе ми излезе, сега нема да ми пишува тука од 0 до 100, но од 1 до 100 еве нека биде. Ќе кликнам на него и имате разни вежби кои што ви се за броевите. Има игри, има разни активности. Од страните имате од 1 до 10, од 1 до 20, до 100. Значи можам еве да отворам и до 100. Било која игра може да се проба и да се надополни знаењето, значи за броевите. Како последна активност може да слушаме една песничка, која што ни вели како да броиме до 100. Можеме заедно со песничката да го завршиме часот и да си ги повториме броевите до 100. So I hope you have a good time listening to the song. Thirty-one, thirty-two.
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Count to 100, come and count with me. Count to 100, come and count with me. I can count from 40 to 60. I can count from 40 to 60. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Count to 100, come and count with me. Count to 100, come and count with me. I can count from 60 to 80. I can count from 60 to 80. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Count to 100, come and count with me. Подолга песничка, меѓутоа убава шанса да си ги повториме броевите со изговор. Се надевам дека научивме нешто дополнително на овој час. Може би некои од правилата веќе ги знаевме, но ете, секогаш е добро да се повтори. Ви благодарам на сите за вашето внимание. Се надевам дека имате пријатна работна недела. Thank you for listening, for watching this video. Bye-bye, until next time.